Слободно. Ете, чисто да се лаборанти, сите сме. Објасниш. Дали си ја сменил мокрачата? Не, мене само тоа што е пишано за мене, за паркирање коли, јас сакав денеска во полиција да одам да демантирам што е тоа донесено така во мое име. А у тој ден што е урината не е сменета. Он само ме праша дали може да помогнеш. Не можам, тоа е кривично дело ќе направам, не смеам тоа да го направам, ништо повише не се деси од тоа. Не е сменет, резултатот е даден позитивен, така да некои што зборат без мене да ме прашаат, да ме информираат, јас не ќе да имам душмани. Значи, ви побара. Само ме праша дали можеш да помогнеш. Никако, реков. Кривично дело. А тоа што зборат, јас уште сабајле сега во полиција морам у 2 сат да отидам, пошто јас сум тој едниот лаборант, никој друг не е овдека. И за кола паркирање овдека да ме пишува дека јас сум напишал, јас сум постирал слики. Јас ставам во мојов телефон претплата од 100 денари. Немам ни Фейсбук, ни интернет, ни ништо. Сега во полиција, ќе одам во полиција. Гоце, меѓу овие 18 има и тројца лаборанти. Дали си работел со нив и дали им се потребни на клиниката? Пошто директорот Клиниката има потреба. Јас сум како еден вработен, треба и од биохемичари, потреба и од лаборанти, ја треба на годишен одмор да одам во оваа година или не. Дали ги знаеш овие 18 души што се со договор на дело? Ги знаеш сите, верувам. Сите ги знам, како. Дали се потребни на клиниката и дали врше некаква функција? Пошто се прикажува. Они работеа тука, како не вршат функција, работеа, треба персонал, многу е отиден во пензија, треба да се прими нов персонал, нормално. Ти благодарам. Многу повише од тоа што моментално имаме луѓе што отидени во пензија, а нови нема дојдено. Благодарам. Како ми ти презимето? Гавриловски Гоце. Габриловски? Гавриловски. Да. Гавриловски. А ова што мене некој без да ме праша, јас ќе одам во полиција сега од 2 сат да пријавам некој. Без материјал, без докази, без ништо да објавува по Ја сега ми прочита некоја, баш го запишав што ќе кажам. Слободен печат. Слободен печат збори во мое име. Кој е тој да каже нешто, а јас што не сум го рекол? Тоа што е десено, еве јас го кажувам јавно. А за кола паркирана овдека, дека јас сум ја на Скопје 1 МК, децата дома ми викаат, тато што си пишувал, да ми викаат, а ја појма немам, тоа е срамота. Некој да ме пишува мене, да ме даваат по новинари, по све. Мизерија. Ако ви треба уште, кажете.